15 мај е Меѓународен ден на семејството. Ден кога треба да бидеме благодарни за сета грижа, љубов и поддршка што ја добиваме од нашите најблиски. За жал, едно од 10 деца во светот го има изгубено своето семејство или е изложено на ризик од губење на родителска грижа. Кај нас, СОС Детско село е семејство за повеќе од 394 деца и млади кои се без родителска грижа или се во ризик да ги изгубат своите родители. Работата со ранливи категории подразбира превземање на активности кои што значат подигнување на свест околу солидарноста и промени во заедницата, кои што единствено може да се случат само со помош на донаторите, а пред се со корпоративните донатори. Благодарни сме што во услови на економска криза имаме нов член во семејството на СОС Пријатели, а тоа е Алкалоид АД Скопје.